стига да будам на малку необично место, во мојот дом, но не во буквална смисла на зборот, туку во мојата прва љубов, а тоа е радискиот етер. Во оваа сезона некако ни стана како навика да имаме радиски луѓе, водители, радио гласови познати кои што ве будат, кои што ве расонуваат и кои што го диктираат темпото на животот. Ги имавме Викса, имавме Лила, а денес ве водам во најградското радио, радиото број 1, Сити радио, каде што ќе го погледнаме, поточно ќе го прашаме за животот со милилник мојот колега Димитар Атанасовски. Одиме! Рубриката «Мој миленик» во петата епизода на 5 за 5, кој јубилеј, го имаме Димитар Атанасовски, поточно сум во друштво на двајца момци. Здраво, прво на едниот. Здраво. Стај напред, здраво. Здраво. Се лежимо. Сега малку се, да, возбудене. И Димитар Атанасовски, добро ни дојде во емисијата, специализираната емисија за миленици 5 за 5. Како си? Добро ве најдов. Јас морам да кажам само на самиот стар дека во друштво си на двајца татковци, зашто денес каато стана татко и не можев од кафана да го соберам за да може да дојдеме да снимаме, ама за тоа мекици, за тоа малце каснавте, а мекици? Вечер? Првиот ден не се даваат мекици, чека да се вратиме на себе си, да прославиме пропа, после тоа ќе частиме мекици. Добро, кажи ми, колку е стар Атос? Атос е стар, како му доаѓа, веќе четврта година тера. Атос го имаме од 40-ти ден заедно со нас. И Атос, слободно можам да кажам дека ни е прво дете, заради тоа што пред да дојде Илина на свет, Атос спиеше со нас, Атос живееше со нас, Атос јадеше исто, сега колку и чудно да им звучи на тие што не чуваат миленичи, а меѓутоа толку многу се навикнавме на него што едноставно кај да одиме, што и да правиме, тој е дел од семејството и секогаш гледаме кој имаме можност и сега кој имаме дете да го зиваме со нас. Каков е животот, ете, со буквално миленик и бебе во моментов, дали Илина го прифати? Па, прашањето на почетокот беше дали Атос ја прифати Илина, заради тоа што на почетокот тој беше многу љубоморен, бидејќи поголемиот дел од правата му беа скратени, и ако живееше со нас во куќа внатре, ако можеше да се качува сегде, да легнува сегде, на почетокот гледавме, бидејќи беше многу малечка она, да, нели, да внимаваме на хигиената повеќе. Иако тој никогаш немал некоја поголема болест или немал некои проблеми со здравето и слично, апсолутно здраво куче, да чукна му дрво. И дури и педијаторот не советуваше дека освен ако има примено оние апчињата што се заглисти, ако редовно го вакцинираме, ако му ставаме ампула, дека е добро за детето. Што кој смисол е добро да им дадеме, еве, да ги охрабриме останатите кои што чекаат принова, кои што имаат деца и им пекаат за миленик, да си земат миленици што поскоро. Па прво е добро заради тоа што детето се навикнува на останати видови кои што постојат на планетава Земја, а добро е заради тоа што од самиот старт имаше на некој начин хемија и флуид помеѓу нив двајца, дури посебно заради неговата раса, затоа што е заштитник кон деца и сака да си игра и многу сака да биде обкружен со деца. Атос, иако Илина веќе голема, оди, почнува да збори, да му дава команди, да му фрла топчиња се, и дозволува да му прави се. Значи, она веќе сака да го јава, му се качува, го фаќа за уши, му брца раце во уста, и ние сме абсолютно сигурни дека ништо нема да се случи, затоа што самата негова раса е прво миролюбива, а второ, сите веруваме дека едноставно кучињата чувствуваат енергија кај луѓето, и кога
ти им даваш љубов, невозможно е тие да ти возвратат со нешто поинакво. Така што ние од самиот старт, од првиот ден Илина која се роди, сме поборници дека АТОС апсолутно треба да биде во нејзино обкружување. Тоа е добро и за неја, тоа е добро и за нас, заради тоа што на крајот од денот нели ние АТОС ние дел од семејство. Да. Дали ти е прво Миленича? Не. Не ми е прво Миленече, а прво Миленече мене ми беше Папагал. Папагал имав кој што се викаше Коко, кој што го имав уште кога бев основно, а меѓутоа сплет на околности, нели помал живот имаат папагалчињата. После тоа чував други папагали, па дојде време кога се пресели да живам сам, па чував лабрадор, ама бидејќи бев сам и беше невозможно заради тоа што лабрадорите се толкави, далматинец чував, извини, далматинецот е толкав инат да за разлика од лабрадорите не можеш да го воспиташ и да му кажеш, туку тоа што сака, тоа прави, и малце влакнати набројавме на микрофонот, и морав да го дадам. Го чував некој 3 до 6 месеци, не памтам точно, и бев сигурен дека сакам куќи. Затоа што од мал сакам кучиња многу и од мал сакам да се дружам со животни генерално. Мене прво идејата ми беше да земеме доберман, меѓутоа бидејќи живеевме во стан, доберманот е малку поголем и барам понаинаков третман. Се решивме за лабрадор, иако јас диам услови волк би чувал дома, ама тоа е малце science fiction момент, треба да се преселиме на село. Баш со Викса го имавме истиот муабет дека во наводно негде се чува тигар. Тигар? Тигар? Јас знам дека негде во Тетово чуваат волци, тоа цела фамилија волци чуваат во едно место, баш и гледав некоја репортажа и искрено сакав да отидам да ги запознаам луѓето, посебно заради тоа што за мене волците се исти како кучиња, затоа што нив дивината ги научила да бидат тоа што се. Меѓутоа, ова со тигарот прв пат слушам, искрено знам дека во Тајланд, во Индија, во тие места се и во Дубај. Тигри. Да, ама е ова за водно прв пат слушам. И не знам дали е дозволено во. Не е дозволено, испитавме тоа и е многу скапо како миленик, мислам да го набавиш ти, тоа е илјадници евра. Ама илјадници евра, ама и утре тоа не е маче. Не можеш да си легнеш до него баш така. Мисли, ја око не би склопила. Да ти кажам искрено, јас имав една емисија многу одамна, имав чест да одам во Золошка да се подружам малце со животни, ми дури ми дадоа да ги раниме дивите животни. Тогаш ја донесала Лола, тигрицата што е во Золошка, и ми дадоа да раниме, мислам од самиот поглед на тигарот како животно. Заборавиш што треба да правиш. Крв ти се смрзнува, а не па да имаш дома да чуваш тигар, ама ете, мислам браво за храброста на луѓето, и ако си нашле начин како да чуваат, супер. Баш ова е што раса? Лабрадор. Лабрадор. Еден, барем ние што имаме истражување направено во 5 за 5, едно од најбараните и најубавите раси. Па, најпаметните. Најраспространета е кај нас од повеќе аспекти. Зборам за овие од среден рас кучиња, бидејќи сепак лабрадорите се он него му е расата лабрадор ретривер и се заедно со златните ретривери. Единствената разлика е што ретриверот има подолго влакно од неговото, значи лабрадорите се кучиња кои што се многу мили. Кучиња кои што се првичната идеја за создавање на оваа раса е заради тоа што они се многу големи пливачи. И мислам дека се едни од ретките кучиња кои што помеѓу шепите имаат како жабите кожа, за да можат полесно да пливаат. И тоа ние кога одиме на одморе хаос заради тоа што него не можеме од вода да го извадиме. Заедно патувате? Заедно патуваме, да, дури и значи кампери бевме едно време пред да ни се роди дете, ние одевме со мотор, а во друга кола ја стававме цела опрема и го взимавме него. И во кампот, да речеме, каде што има река, сите легнуваме, он влегува во реката, цела вечер плива, излегува од реката и сабајле цела шатор мириса на риба. После оди у море се бања. И после 10 дена одмор, он се враќа овде како... Поцрнет? Не, него се враќа со гради, со бицепси, со трицепси. Накркан. И тоа, ама и дека плива многу. И плюс, ти му фрлаш на него камче, он гњури, има дупли капаци. Ти вади бисер. Го вади точно каменот што ти му ги имаш фрлено, што мислам дека е, навистина, интересна раса. А вториот муабет е заради тоа што се многу миролјуби суштества. Значи ти него можеш на глава да му се обесиш, ништо нема да ти направи, така што најверојатно затоа мислам дека е распространета толку многу расата. И проблемот за парење со АТОС беше многу тежок заради тоа што кучињата лабрадори во Македонија, посебно оние што се со педигрења, се сите братучеди меѓу себе. Значи ние наоѓаме инцест.
Да, наоѓавме цело време кучиња кои што, да речеме, на него му се втори, трети братучетки, а нема да им даат педигре ако не, ако го спариш со фамилија. А одите ли на кинолошки презентации, реви? Бевме да ти кажам еднаш, чисто за да му извадиме оцена, меѓутоа за мене тоа е живување на кучињата и јас не би го правил тоа, бидејќи таму се оди со војнички начин на живење, значи одат со цели тимови, со фризери, со све и свашта. А како го одржувате, еве, го чишлате, го бањате, одите на специјални третмани, со што го храните? Види, ние го храниме, а то сега мора малце да станеш, зашто влезе у кадар. А генерално го храниме со до. Генерално го храниме со храна која што му ја даваме веќе полувременски период, сега во интерес на спонзори, нели не би сакал да споменувам храни, но би кажал дека му даваме храна која што е со помалку масти, заради тоа што он има проблем и знаат да им се појавуваат одредени масни израстоци на кожата и поради тоа ветеринарот не советуваше дека треба да му биде повеќе на протеин храната. Јаде еднаш на ден, екстремно е лесен за чување, добро сега ние до души во двор го чуваме, меѓутоа, кога му даваш на него мотив, знае да е многу захтевно куче, во смисла на тоа дека сака многу да трчи. Ние одиме на планина, често планинариме, он пута 4 од нас планинари, заради тоа што му фрлаш камен, се симно на лу, се качува, ти носи дрво, се враќа, ти застануваш, правиш пауза, он не застанува. Дури имаше еден момент кога одевме на Караджица, бидејќи беше екстремно тежок патот и многу носевме опрема, се качиме во колон позади кола 5 километри трчаше. И физички знае да биде многу спремен, физички знае да биде многу спремен, но од друга страна пак ако го научите на одредени негови навики, нема да биде толку захтевен и се зависи од тоа што сакаш да направиш од собственото куче. Исто е како дете. Знае дека го снимам и многу е важен. Главна фата. Како ли е да се живее во водителско пејачко семејство? Е, да ми е да знам. Па и он е распеан многу. Посебно со Илина. Значи, Илина дека сега е во фаза кај што нели збори све и си раскажуваат, овој зева нешто и прај. Она му враќа и има веќе муабети меѓу нив двајца. Така што интересен е животот. Можам да замислам. Супер. Имаме пријатели Нобел Илјач кој што поради тоа што има сега во живо емисија, не можам да ти го враќам нели подарокот од нив, меѓутоа еве во раце од моите ќе ти поземам па после ќе ми вратиш. Крилово масло, најдобриот антиоксидант што го има во антарктичкиот дел, да, и за да имаш добар имунитет и супер. Имаме и Анзибел пастили за да не ти се фати гласот, зашто многу малку викаш, за посилно да викаш. Па да ти кажам за овој период и посебно поради целово загадување се што го имаме периодов, неизбежни се вакви суплементи и додатоци, така да фала ве многу на подарокот. Фала што беше делот 5 за 5. Секогаш чест и една посебна порака за сите оние и кои што чуваат и кои што не чуваат миленици, да си ги сакаат животните бидејќи се неизбежен дел од нашиот живот и колку повеќе се дружите со животните, толку повеќе сваќате дека помалку треба да се дружиме со луѓе заради тоа што многу поискрени од нас.